Општина Карпош подготвено го дочекува стартот на учебната година, кој започнува утре, по онаа темелна реконструкција на училиштата во 2012 година. Оваа година исто така вложивме значајни средства за подобрување на материјалните услови за работа на учениците и наставниците. Во одредени училишта извршено бојадисување, таму каде што имало проблем со фекалната канализација, како што е Основното училиште Димо Хаџидимов, реконструирана е канализацијата, таму каде што имало проблем со отоплувањето, ставени се нови радиатори, чистени се радиаторите, како што е во Христијан Тодоровски Карпош и Вера Цервири Трена, таму каде што имало проблем со паркетот во спортските сали, тие се реконструирани, исто така одредени соблекувални во спортските сали. Во Основното училиште Вера Цервири Трена се поставува нов начин на грејање, ќе биде на термални пумпи, значи енергетски ефикасно ќе биде тоа училиште, имајќи во предвид дека се заменети и прозорите, направена е нова фасада, заменет е кровот со изолација, што значи дека тоа училиште ќе биде целосно енергетски ефикасно. Исто така и во останатите училишта сите поправки што биле потребни ги направи локалната самоуправа. Од друга страна, Советот на општина Карпош донесе одлука да учениците од прво, второ и трето оделение имаат бесплатни ужинки, а учениците од прво до шесто оделение имаат бесплатни еднодневни екскурзии, што значи дека работиме и натаму на подобрување на материјалните услови за работа на учениците, но во исто време и да помогнеме во подобрувањето на материјалната состојба на семејствата при школувањето на нивните деца.